Со модна ревија во понеделник на 30 септември започнуваат Штипските модни денови. На настанот ќе се претстават компании, присутните ќе имаат можност да проследат ревија од студенти под менторство на нивните професорки, а ќе има и шоу. Настанот е целосно финансиран од страна на Општина Штип со цел развој на локалната економија. Целта на истиот е да ги мотивира младите луѓе и веќе етаблираните компании да произведуваат сопствени брендови со цел на тој начин да се даде повисоко ниво на развој на локалната економија. Настанот предвидува да се одржи на веќе споменатата локација и на истиот ќе имаме можност да погледнеме пет компании кои што се веќе етаблирани во текстилната индустрија. Ќе погледнеме ревии на студенти под менторство на две професорки од Универзитетот Гоце Делчев, или поточно студенти на Техничко-технолошкиот факултет, и отварањето ќе се случи во соработка со гласен текстилец. Сѐ она што нема да се види како ревија ќе биде проследено преку инсталации кои ќе бидат поставени на влезот во објектот каде ќе се реализира настанот. Свои инсталации ќе имаат средношколците од Средното училиште Димитар Мирашчиев, како и студентите од Техничко-технолошкиот факултет. Освен модните ревии, сите гости при влегувањето ќе имаат можност да погледнат неколку инсталации. Една од инсталациите е на студентите на Технолошко-технички факултет, или поточно сѐ она кое што нема да го видиме на модна ревија, ќе го видиме во вид на инсталација на влезот од објектот. Ќе имаме инсталација и производи на средношколците, учениците во Средното општинско училиште Димитар Мирашчиев. И ќе погледнеме една доста интересна инсталација на една млада дизајнерка, која што ќе има можност пред сите присутни да ги покаже нејзините креации. Настаните секој ден ќе почнуваат во 19 часот. Настанот е од отворен карактер. Трите дена на 30 септември, 1 и 2 октомври, настаните започнуваат од 19 часот и ќе траат по половина час. Во оваа прилика Општина Штип упати покана до граѓаните да присуствуваат на настаните со цел да уживаат во она што е подготвено, а не е често и секојдневно.